За децата најубавото годишно време летото во Македонија пристигна утрово во 6 часот и 24 минути и 20 секунди и ќе трае до 22 септември или вкупно 93 дена. Децата најмногу го сакаат поради долгиот летен распуст и можноста да се капат во реките, езерата, базените и слично. Возрасните пак стравуваат од превисоките температури, кои го блокираат, односно ограничуваат животот. А токму такви температури се најавуваат во наредните денови, кога температурата ќе достигне до 40-тиот степен. Впрочем, синоптичари и разни други прогнозери најавуваат пеколно лето, особено во јули и август. Ваквите предвидувања најверојатно базираат на актуелните горештини во Португалија, каде беснеат незапамтени пожари, но и во Франција, каде температурите веќе надминуваат 40 степени Целзиусови. Во Кочанскиот регион не се очекуваат екстремни временски неприлики од аспект на високите температури, кои не би можеле да се пребродат. Водоснабдителниот систем е во мощне добра кондиција и со оптимална искористеност може да ги задоволи потребите на граѓаните, но со рационално користење на водата. Рестрикцијата на планот за наводнување ќе овозможи успешно извршување на наводнителната сезона.